А тоа не се тврдења, тоа се работи кои ги гледаме на секој чекор. Точно. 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 Па мислам дека да, точно. Точно. Точно е. Јас од моето лично искуство сметам дека тврдењето е точно. Мислам дека тврдењето е точно, меѓутоа тоа е болка стара 30 години. Ги гледаме. Само сега што малце ги збунија, им ставија регистрации, не ќе можат толку многу да се шират. Па зашто? Зашто гледаме? Например, партиите контролираат, например, јавни предпријатија вама таму и за своји цели ги злоупотребуваат тие можности. Па немаат време попладне за тие активности, а и скапо чини ако вадиш од джеп пари. Се возикат тамо вамо, значи на буџетот, на терен на буџетот и така. И многу други работи. Секоја гарнитура која ќе дојде, кажува дека ќе се справи. Меѓутоа, само се усовршуваат методите на злоупотреба на ресурсите на државата. Јас лично би сакала да видам повеќе иницијатива да не биде тоа така. Негативно. Трагично, никако. Па не би знал како ќе влие. Па би ме изненадило да не е така. Нажалост, тој ќе мора во работно време. Нажалост. Па лично на мојата одлука не, затоа што кампањата е сега, а животот е секој ден. Па се мислам дали да гласам, да ви кажам наискрено. Нажалост, затворски. Ако веќе некоја партија злоупотребува, треба да се забрани 2 години, 4 години да учествува на избори, после ќе биде се во ред. Може и да бидат и казни, да. Да, поригорозни, затоа што да не се злоупотреба. Јас би се вратила на моралните. Човек што злоупотребува човечки ресурси на централна и на локална власт, тој не треба ни да биде вработен во нив. Се знае, апсана, затвор. Казни треба да бидат за нив пред се, за властите, да се всоземат и да мислат што прават за обичниот човек. Не, тоа би дошло како ја да цинкарам нека нешто, ама веројатно би пријавил, зашто пак ја соделувам во тоа. Ако го познавам, да. Сега има некои нови правила, ако телефонот ти у рука поминуваш улица, ќе добиеш казна. Значи кога они може, зашто ја да neko пријам некој да биде он казнет. Да. Ако немаш во државата механизми кои ќе го следат, кој граѓанин ќе иде да пријави дека возилото или одреден функционер дошол во неговата улица? Па да. Јас не, ама треба да има одредена структура која треба да ја врши таа работа. Па не би знаел нити каде да се јавам, нити само уште повеќе ќе ме иритира, бидејќи сум свесен дека тие таблички, ама ништо не значи. Што би направил? Се знае, би апсел. И Трамп и Путин да стојат сега позади мене, оваа држава нема да се оправи, додека самите не кажеме доста. Па воопшто не е тоа вика кој ќе биде на власт, кој ќе го спроведува законот. Би постапувала честно и одговорно. Мислам дека секако дека со активно јавно обвинителство и со сериозни затворски казни. Со засилени контроли, со сериозни казни и следење може да се направи, меѓутоа тоа е процес кој не може преку ноќ да се исчисти.